Благодарам, почитувана председателке, почитуван председател на Советот на јавни обвинители, почитувани колеги, почитувана македонска јавност. За жал, уште еднаш мораме да констатираме, како и во претходните извештаи за најрелевантните институции, кои што треба да бидат предводници на правосудните реформи и судството во Република Македонија, ние разгледуваме годишни извештаи за 2020 година на Советот за јавни обвинители на Република Македонија во 2022 година. На старт мораме да кажеме дека и колку и да имаме забелешки на овој извештај и колку да истите се трудиме да бидат преточени во одредени или законски решенија или одредени одлуки во однос на подобрување на условите за работа, не можеме, бидејќи ова е невозможна мисија, бидејќи сме ставени пред свршен чин да разгледуваме извештај за 2020 година во 2022 година, кога веќе разговараме за буџет во 2022 година е донесен. Зборуваме за извештаи за пред 2 години. Никако на парламентарното мнозинство, од кога ќе бидат доставени извештаите, да смогнат сили да ги стават на дневен ред, да разгледуваме. Впрочем, јас морам да те прекинам, Дејанчо, затоа што овој извештај е поднесен на 10.9.2021 и не се обврзани да го поднесат. Ке ве замолам, почитувана председателка, да не ми навлегувате во збор, после тоа имате право на реплика, јавете се, ќе ви објаснам. Сакам да потенцирам, како и да е, процедурите се одолговлечени и не можеме да добиеме релевантна слика што всушност се случува во овие институции. Самиот председател констатираше дека во дадениот момент состојбите се уште полоши во однос на бројот на вработени, во однос на бројот на обвинители, од онова што е представено во овој извештај. Да, мора да биде вака, бидејќи станува збор за 2 годишен извештај, пред 2 години. Но да го разгледаме и овој извештај како што е доставен, да констатираме, за да можеме да имаме за напред состојба, да не се повтори ваквиот извештај и да не во јавноста имаме недоверба во овие органи, односно во целокупниот правосуден систем, вклучително и јавното обвинителство, над 70% кај граѓаните. Сето ова е резултат на водењето на овие институции, односно самите институции доведуваат до оваа ситуација и до оваа недоверба. Да не генерализираме, мораме да потенцираме дека во одредени институции има исклучително професионални луѓе кои што си ја работат својата работа, меѓутоа овие луѓе се засенети од работата на другите своји колеги кои што несоодветно ја извршуваат и непрофесионално ја извршуваат својата функција и оние кои што ги предводат, односно оние кои што треба да им дадат насока и да ги стимулираат како понатаму да се извршат овие реформи, иако сите сме сведоци и сите знаеме дека најголемите критики и од страна на Европската комисија и сите препораки во однос на приближување на позитивните законски прописи на Република Македонија кон Европската унија, односно позитивните законски прописи на Европската унија, се токму во насока на имплементација на законските решенија, каде што мораме да констатираме дека во однос на јавно-обвинителската служба, односно на јавното обвинителство, врвот кој што треба да ги дава насоките е токму Советот, иако потенцирам од страна на председателот имаше многу забелешки дека немаат соодветни услови, немале соодветни просторни услови, немале соодветни компјутери, немале доволно средства за работа. Тоа е работа на оние кои што треба да обезбедат, а вклучително овде, иако јавното обвинителство ја сметаме за тесна карика во целиот правосуден систем и сите насоки и сите анализи насочуваат дека дел од постапките кои што се неефективни и неажурни е токму дел одговорноста на јавното обвинителство. Со еден случај решен, ова го потенцирам на сите извештаи, доколку овде во дадениот момент Советот на јавни обвинители смогне сили да изврши соодветно процесуирање на одредени постапки кај одредени јавни обвинители каде што имаме констатирано дисциплински постапки, може со еден ваков
потек, да ги стимулира за решавање на одредени предмети и сите вакви средства да бидат обезбедени за сите институции во јавно-обвинителската служба. Не можеме да дозволиме да се жалите дека немате доволно средства, бидејќи ова треба да се бара од оние кои што треба да ви обезбедат средства, токму дел од овие институции се и законодавниот дом, кој што во одреден сегмент на постапките треба да ви излезе во пресед, меѓутоа не можеме да разговараме кога ние на дневен ред добиваме извештај за пред 2 години. А она што се потенцира дека бил доставен пред неколку месеци, не значи дека не требало да биде ставено на дневен ред веднаш и досега да беше разгледан и да имавме заклучоци по однос на овој извештај. Меѓутоа, тргнувајќи од самиот извештај и во однос на тоа дека надлежностите им биле ограничени на членовите на Советот на јавни обвинители, во самиот закон, во членот 9, како што ги набројавте, токму една од надлежностите која што е и клучна во делот на спроведување на надзорот на работата на јавните обвинителства е избор и разрешување на јавните обвинители. Не можете да се повикате на тоа дека имате карта во еден правец, односно дисциплинските постапки кои што ви се започнати, немаме никаков фидбек што се случило, докаде се истите, дали има некој разрешено или нема. Основна функција покрај сите надлежности кои што ви се наведени е токму во членот 9 ставот 1 алинеја 2 вели ги избира и разрешува јавните обвинители. Не можете да се амнестирате од одговорноста дека немате надлежности, а тоа дека требало да имате дисциплинска извештај од дисциплинска комисија. Вие сте тие кои што треба да ги ажурирате, односно да им стоите народски кажано да им дишете во врат, за да имате извештаи навремени, иако во еден дел од извештајот констатирате дека обвинителите против кои има дисциплински постапки не постапувале ажурно, односно ги одолговекувале постапките, не доставувале соодветни податоци за постапката за кое што им е барано. Ова е недозволиво. Орган кој што треба да врши прогон, да дозволи вакви отстапки. Ова е самото по себе злоупотреба на службената положба и овластувања кои што ги имаат самите обвинители. А знаеме дека со оние фамозни членови од кривичниот законник, каде што секогаш се китите по 353, најлесно можете да поднесете одредени пријави против одредени функционери кои што не ви се по листата на кои што не смеете да ги допирате и да поднесувате, односно имате насока да ги прогонувате. Токму ова е индиција дека самите обвинители кои што не доставуваат извештаи, односно не постапуваат по насока на дали вишите јавни обвинители или јавниот обвинител на Република Македонија по однос на дисциплински постапки поднесени против нив, е индикација дека станува збор за прекрашување на одредени закони, на одредени законски одредби, дали од материјалниот закон или од процесните закони. Затоа ниту ви е оправдување, ниту смеете да се повикате на она дека немате надлежност да ги решавате. Впрочем, вие сте врвот во јавно-обвинителската служба. Потенцирав, вие сте тие кои што носите најголема одговорност. Но покрај надлежностите кои што ги имате, иако се жалевте на тоа дека не можете да ги спроведувате, мораме да констатираме дека ниту сте побарале, ниту јавно сте изнеле дека ги имате овие проблеми во моментот кога ви требале, односно ви требало соодветни институции. Да, констатиравте дека соодветно не можете да ги пополните одредени места, меѓутоа имавте надлежност сите јавни обвинители од така нареченото противуставно специјално јавно обвинителство да ги распоредите во соодветни за вас јавни обвинителства, односно вие да ги именувате, исто така да ги унапредите, а за на крај јавното обвинителство за организиран криминал и корупција да во дадениот момент, ако грешам, ќе ве замолам да ме исправите, дека останува да функционира со само 8 обвинители од предвидени 18. Ова повлекува две тези. Првата е дали со намалување на бројот на обвинители
се сака да се доведат во незавидна ситуација самите обвинители, да не можат да постапуваат, да ги застаруваат делата, за да не се прогонуваат одредени чинители, односно прекршители на законот. А втората е дека со оставање на ова јавно обвинителство да не се изберат јавни обвинители, односно дури ни половина од она што е потребно, ги ставате или се уште не сте дојдени до подобни лица кои што според ваши критериуми и критериуми на власта ќе бидат именувани за јавни обвинители. Недозволиво е, каде што повторно потенцирам, 70% имаме недоверба. Секој годишен извештај сме критикувани во однос на напредокот на реформите во однос на правосудниот систем. Ова година од 4 сме во однос на претходната извештајната година, компаративно ако земаме, од Европската комисија во извештајот за напредокот, од 4 ова година имаме 2. Тоа значи намалување за подобрувањето на овие реформи, односно напредокот на овие реформи е намален за 50%. И сега ние зборуваме дека овде немаме услови, дека немало кој да излезе во пресред, да можат да се подобрат ваквите ситуации. Непочитувани, одговорност е токму на Советот на јавни обвинители. И во однос на извештајот, повторно ќе ви потенцирам, освен статистички податоци, кои што впрочем можевме да ги извадиме и од Државниот завод за статистика во однос на бројот на вработени, во однос на етничка припадност, во однос на полова припадност, друго и не гледаме. Единствено извештај кој што имаме само организацијска поставеност, број на обвинители, број на потребни обвинители по систематизација и немаме никаков друг подетелен извештај, подетелни информации, што всушност се случува во Советот на јавни обвинители и како може да се подобри неговата работа. Едни од оние кои што сте најзасегнати, треба да бидете покрај секој граѓанин во Република Македонија, кој што има право да поднесе одредени пријави за сознание кој што би ги добил на некој начин дека имаме противправно постапување. Вие, како Совет на јавни обвинители, моравте, барем досега, да ни потенцирате, односно да ни дадете до знаење што се случува со предметот кој што беше прислушување на самото јавно обвинителство на Република Македонија. Вие сте тие кои што го мониторирате целото јавно обвинителство. Исклучително важен сегмент е тоа докаде е ова постапка, бидејќи најзасегнати се самите обвинители во јавното обвинителство, а за тоа до ден денес, како јавност и како пратеници во ова собрание, немаме добиено никаква информација што се случува со овој предмет, докаде е, дали со истиот се држат во фиока самите постапки и одредени јавни обвинители се поставени на стендбај по потреба да ги местите од каде ви е потребно за одредени случаи и за постапување во одредени случаи. Наредно, ситуација за која што се уште се немате произнесено, а велите дека многу бавно се одвивала истрагата, е и за надоместоците на специјалното јавно обвинителство, иако ова специјално јавно обвинителство треба да се прогласи за една хибридна форма која што беше вметната во нашиот правосуден и јавно обвинителски систем, а од него се нарушија и угледот и честа на сите оние честни обвинители кои што си ја работат работата, бидејќи оние обвинители кои што беа таму вработени беа всушност врвот во оваа служба, но видовме како завршија, дека истите биле најголеми прекршители на законот во Република Македонија. И за ова немате доставено ништо докаде се случува и што е постапено, односно истото веќе не функционира и некако како да се заборави, но македонската јавност не заборава. Граѓаните не забораваат. Во представките велите дека има покачување на бројот на представки од минатата година. Да, имате
200 представки, од кои што 155 представки поднесени се од оштетени, 3 од обвинети, 4 се од други субјекти, а ова се 162 представки и повторно потенцирам карта во еден правец. Ништо повратно, што се случува со овие представки, докаде е постапката, дали имате разрешено некој јавен обвинител или се повикувате на тоа дека немате доволен број на обвинители, па не сакате да постапувате и истите не можат да излезат, односно да го видат крајот на тунелот од своите постапки, или солидарност со своите колеги дека не треба да постапувате. Но за возврат на тоа, во самиот извештај велите вака: во мал број на случаи представките се однесуваат и на застарување на кривичното гонење. Во одредени случаи се забележува несоодветно постапување на основните обвинителства по нападствијата на висшите јавни обвинителства. Заради недостиг на јавни обвинители и друг јавнообвинителски кадар во основните јавни обвинителства, каде што е претходно наведено, се забележува зголемување на неажурноста на истите. Ова е што ви го зборував цело време. Ова е тоа смислено сценарио за кое што самите потенцирате дека одреден број се однесуваат на застарување. Дали, почитуван председателе, според вас имаме предмети кои што се застарени во однос и на кривично гонење, а и во однос на извршување на кривичните санкции? Дали, колкав е нивниот број и дали смислено е ова сценарио за бројот на јавни обвинители да не може да се постапува, да можеме да бидеме сведоци на вакви предмети? Велите мал број. Не смееме да дозволиме и еден предмет да биде ваков, не мал број на предмети. Да имаме застарување во однос на кривичното гонење, а после тоа и за извршување на санкцијата. Ова го потенцирате самите и од овде се провлекува она што цело време при образлагање на извештајот се повикувавте единствено на тоа дека немате соодветни услови и немате кадар како да постапувате и со што да постапите за да можете да на овие предмети им го покажете светлото од тунелот, односно да имаме правна разрешница со што кај граѓаните ќе се подобри перцепцијата за работењето на овие институции. Тесната карика која што е посочена од сите релевантни институции преку извештаите кои што ги доставуваат сте токму вие. Прашањето е: дали има дисциплински постапки и на што се однесуваат во неговото образложение овие елементи кои што ви ги потенцирав, односно во застарувањето, за кои предмети станува збор и за какви предмети станува збор. Или единствено ќе се повикате дека немате надлежност и ова да го видите и да го разгледате и да го потенцирате. Зборуваме за оние каде што е веќе завршена постапката. Да не го нарушуваме принципот на невиност додека одредено лице не биде осудено, односно презумпција на невиност. Дали имате вакви постапки и доколку има од овој мал број, колку од обвинителите кои постапувале во овие предмети се разрешени или се во постапка на разрешување? Јас однапред ќе констатирам дека немате разрешено и однапред ќе констатирам дека со тоа правно-формално образложение дека е постапено или немало доволно докази, се затвараат сите овие предмети. А вие сте тие кои што потоа треба да ги натерате овие обвинители да ги гонат сите прекршители на законите. И кога станува збор за бројот на јавни обвинители, да, овде ќе ве поддржиме дека треба комплетно и материјално и финансиски и по однос на систематизирани работни места да бидете комплетирани. Не разговараме на оваа тема да критикуваме, бидејќи секогаш сме согласни и секогаш поддржуваме кога одредена институција ќе има потреба, меѓутоа суштински каде што има потреба да бидат вработени, меѓутоа да имаме одреден мерит систем. Што значи тоа? Да имаме подобрување на состојбата во која што се наоѓа
целиот овој систем. За жал, ние само назадуваме и немаме видливи податоци дека нешто се подобрува. Инаку, во однос на буџетот, кој што потенциравте сами дека во 2021 година веќе имате одредена издвоеност, меѓутоа, тоа дека јавниот обвинител некако ве запоставил како совет и не ви биле на располагање соодветните ресурси е теза која што не смееме да ја дозволиме да ја имаме во нареден извештај. За жал, потенцирав веќе е помината и 2021 година, наредниот извештај кој што ќе дојде по вашето излагање нема да биде ништо по-добар од ова што е направено. Затоа ве повикувам да одговорите на овие прашања за кои што ви потенцирав и да наредниот извештај го разгледаме во соодветен рок, да има простор да се постапува по истиот и забелешките кои што ќе произлезат во рамките на позитивните законски прописи да ги нотирате и да ги имплементирате, а за се друго да бидеме на една трака која што ќе биде во однос на подобрување на условите за работа и подобрување на перцепцијата кај граѓаните, а ова ќе се постигне само со конкретни мерки и чекори при извршување на овие надлежности кои што ги имаат сите обвинители, тргнувајќи од основното јавно обвинителство до јавното обвинителство на Република Македонија. Ви благодарам.